За вашето утрешно мени, како главно јадење ви предлагаме да подготвите пиле полнето со печурки. За подготовка на ова јадење за 4 лица потребни ви се следниве производи. Едно поголемо пиле, 750 грама свежи шампиньони, Макдонос, 4 јајца, 100 грама ориз, 200 мл кисела павлака, 2 главици кромит, половина килограм млади компири, 4 нелупени чешниња лук, маслиново масло, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова јадење е 100 минути. Прво пилето го посолуваме од надворешната страна. Го наросуваме со мелен црн пипер. Во тенџере пак го ставаме оризот. Налеваме вода. Потоа го ставаме тенџерето со оризот на оган. Главиците кромит ситно ги сечкаме. Шампиньоните ги мелеме во машина за мелење. Во друго тенџере на оган ставаме маслиново масло да се загрее. На загреаното масло го ставаме исечканиот кромит да се прши. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Откако кромидот ќе омекне, во тенџерето ги додаваме мелените шампиньони. Тенџерето со сварениот ориз го тргаме од оган. Содржината од тенџерето ја истураме во цедалка. Потоа го плакнеме оризот со студена вода. Тенџерето со испржениот кромит и шампиньони го тргаме од оган. Јајцата ги кршиме и ги додаваме во тенџерето. Наросуваме мелен црн пипер. Посолуваме. Промешуваме. Тенџерето го враќаме на оган. Откако филот ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Потоа во тенџерето ги додаваме исцедениот ориз и киселата павлака. Макдоносот ситно го сечкаме. Исечканиот макдонос го додаваме во тенџерето. Мешаме со лажица. Потоа со лажица со филото тенџерето ја полниме внатрешноста на пилето. Пилето го зацврстуваме со готварски конец. Тавата за печење ја попрскуваме со маслиново масло. Го ставаме пилето во тавата. Во тавата ги додаваме и измиените млади компири. Чешнињата лук ги гмечиме со нож и ги додаваме во тавата. Потоа го преливаме пилето со 200 мл вода. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 60 минути на температура од 250 степени. По 1 час ја вадиме тавата од рерна. Го ставаме пилето на даската за сечење. Го отстрануваме конецот. Чинијата за сервирање ја украсуваме со 2 листа црвена марула. Потоа го сечеме полнетото пиле на половина. Половинките ги сервираме на чинијата. Печените компири ги вадиме од тавата и ги ставаме на чинијата за сервирање.
Начинијата го сервираме и претходно обарениот мешан зеленчук. Украсуваме со 2 гранчиња копар. Со едно поголемо парче лимон ја завршуваме декорацијата на пилето полнето со печурки. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 100 минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Ризлинг, со овошна арома и карактеристична свежина и долг и сув финиш. Се служи на температура од 10 до 12 степени.